Традиционално и оваа година во општина Чаир се користеа популарните зољи во комуникацијата помеѓу граѓаните. Нашата Јелисалфета Крстич Поп Мајбах тркна до Маврово и зборуваше со минувачите за оваа традиција. Мавровка, не Маврово. Еј, па ние за Маврово ја пративме, човече. Па ќе се прошета малце, што? Да, бе, шо, лава, у спа центри ќе се шета, да. Така, студио, се наоѓаме на кружниот тек во Маврово и по повод актуелните случувања од изминатите денови ќе запрашаме што се случи кај локалните минувачи. Здраво. Што? Ај, прашувај, прашувај, ајде. Дали сте запознаени со тоа дека тука пред некој ден се пукало со зоља? Абе, со зоља, зоља. Дали сте запознаени дека тука пред некој ден се пукало со зоља? Абе, не, не, не. Јо, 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 зоља. З, з, зоља. Дали сте запознаени дека тука пред некој ден се пукало со зоља? Зоља. Ај, пробувај уште еднаш, ајде, уште еднаш ка со. Ајде. Дали сте запознаени со тоа дека тука пред некој ден се пукало со рачен минофрлач? А, ма не знам, ја од Маврово сме ние, што? А? И што тука, ајде, соче го кокошка таму не. Океј, студио, свака будала свое веселје.